Во исчекување е состојбата со акумулацијата Калиманци, каде по последните врнежи нивото на водата е зголемено. Површинскиот слој се приближува до прелив, иако постојано се испуштаат од 16 до 18 кубни метри во секунда за потребите на хидроцентралата. Во Водостопанство Брегалница и другите надлежни служби секојдневно се на штрек, доколку дојде до силни поројни дождови и излевање на реките, подитно да се интервенира со цел да се спречат поголеми катастрофи. За сега сѐ зависи од хидролошката ситуација. Ангажираноста на вработените во Водостопанство околу превентивни активности на критичните места од хидросистемот е причина сѐ уште да не е започнато чистењето на левиот магистрален канал, кој сезонава е планирано да биде ставен во функција на наводнувањето. Не се работи ниту на поправка на зафатите во реките од каде водата се пренасочува во полињата, бидејќи сѐ уште постои опасност од повторно надојдување и пробивање на истите. Во Водостопанство Брегалница укажуваат на неодговорен однос на поедини граѓани кои во десниот магистрален канал фрлаат сѐ и сешто, па дури и кревети, вреќи со смет и слично, со што предизвикуваат затнување на решетките во каналот и поплавување на околните куќи.